Добър ден! Да ли е това ВМРО? ВМРО, бе, ВМРО, тия ще се... набаняти тия... Знаеш, бе, ВМРО тия, комити, войводи, продавници, Батесаше, Груйо, сега Мицко, тия, да, дали е това седишнето на ВМРО? Како? Кой ги бара? Бе, Боки ги бара, Боки от Влада, да. Кой е Влада? Влада бе, Влада на Република Северна Македония. Нема ВМРО. Абе не, ме заебайте бе. Абе ядам, доручкам, да, затоа млецкам, да. Не ме заебайте, аце то дохрит ми да дай брев, ми вика тука ке дзвониш, тука ке се явиш одма у кабинет кај професорот, кај даскавот, тој како го викате тој вашиот Мицко и ќе праеш мојот со него за уставни измени. Не сме усрани, не сме измени, уставни измени. Аха. А кој е таму? Коле? Кој Коле? Добре бе, не се заебавај овој доле. Вице-премиерот тука, Бојан, Боки. Собрадичето бе, Бојан. Како да знаеш дека си вице-премиер? Абе тој губни, пиши Бојан Бифтек, пиши. Така. И што гледаш сега таму? На Гуглот, што гледаш? Добро да еден дебел, добро. Попонет сум малце сум така крупничо, крупноманја сум, да. Јас сум тој, да. Кој ми треба? Ми треба Христијан Мицковски, председател на ВМРО. Како бе, кој е ВМРО? Внатрешна револуционерна организација за демократија и природба. Не е тоа ВМРО. Внатрешна македонска револуционерна организација за демократска епа тие сте, треба да зборам со вас. Кој ми треба? Па ти кажа бе кој ми треба некој од озгора. Не бе чистачката перса, таа била од озгора. Не е чистачката преса, ми треба некој, а она била на четврти спрат, горе кај ке... Ми треба некој здрав председател од ваш ми треба. Аха. Не е тука. Кај е? Аха. Добре, ајде ќе барам. Ало? Алло.